Веќе 10 дена во Пијанечкиот регион се бере облачинската вишна. Комбинатот Рудине ММ со сопствена засадена вишна на околу 220 хектари има ангажирано околу 400 берачи од повеќе општини. Вишната и оваа година е квалитетна, со добар принос, но со пониска откупна цена за разлика од минатата година, велат агрономите. Бербата на вишна во Рудине ММ започна на 36 и планираме дека ќе ја завршиме до околу од 15 до 27. Собствена вишна имаме насадено околу 220 хектари, а планираме да набереме околу 1000 тони. Вишната е квалитетна оваа година, само цената оваа година е малку пониска од претходната. Проблемот е што има доста вишна од страна во Србија и Полска, така да нивната вишна не е на истиот квалитет, меѓутоа ја руши цената, така да нашата вишна како ќе помине ќе видиме. Па оваа година има околу 400 берачи. Берачи има од Телчево, од Виница, од Кочана, Радовиш, Струмица и Велес. Од 5 часот наутро па до 16 часот напладне, брзите раци на радовишанецот и технолошкиот работник од Пијанечко овие дена се на терен за да добијат 450 денари дневница. Која година поред берете вишни? На 10 години. Јас сум технолошки гејќиш, мора да береш малку по 2 дизиум. 5 души без работа. Пријатели технолошки? Во граните. Значи од граните технолошки? Да. И нема што да живеем, мора. Никој не е на работа. 4-5 години веќе како доаѓаме тука. Како сте задоволни од цената? Добре, се убаво, се уред оде. Благодараме од нив што да прават. По колку гај берете дневно? По 20, по 30. Убаво е и местото за спијани се. Па ја преработуваме и во ролер и за сок. Значи се замрзнува во ролер под по 10 килограми и се пакува за сок во цистерни. Најпрво со бербата на вишна. Во ладилникот на Рудине ММ истата се преработува и се вади семката, се пакува и на крајот се извезува по европските земји.